Почитувани граѓани, Василево влегува во најголемиот инвестициски циклус во развој на инфраструктурата. 150 милиони денари за граѓаните. 2026 година ќе биде година на големи проекти. 2026 година ќе биде година на најголемиот инвестициски циклус во историјата на општина Василево, со инвестиции од околу 150 милиони денари, насочени директно кон граѓаните и нивните реални потреби. Ова не се проекти на хартија, ова се проекти на терен. Со јасна визија, одговорно планирање и обезбедени средства, започнуваме силна реализација на капитални проекти кои директно го подобруваат секојдневието на нашите сограѓани. Ова е најобемниот инвестициски циклус досега, кој опфаќа инфраструктура, образование, култура, животна средина и уредување на јавниот простор. Проектите се резултат на напорна работа, одговорно управување и силна соработка со владата и релевантните институции. Некои зборуваа со години, ние денес реализираме. Проекти кои ќе бидат реализирани во секое населено место: изградба на атмосферска канализација на главната улица во Пиперево, изградба на фекална канализација во Градашорци, изградба на фекална канализација во Владевци, изградба на последниот крак на фекална канализација во Пиперево, асфалтирање на главната улица во Пиперево, изградба на фекална канализација за целото населено место Радичево, изградба на отворен канал во Владевци, отворен канал ќе се гради и во Дукатино, асфалтирање на улица до гробиштата во Нова Маала, набавка на нов камион за собирање на смет, реконструкција на Домот на културата во Градашорци, реконструкција на Општинското основно училиште Гоце Делчев во Василево, чистење и санација на големата депонија во Пиперево. Партерно ќе се уреди дворот на параклисот во Владевци, уредување ќе има и на просторот околу игралиштето во Владевци, оградување и партерно уредување на дворот во подрачното општинско училиште во Ангелци, асфалтирање на улици во сите населени места, како што се Чанаклија, Дукатино, Добрашинци, Нова Маала, Едрениково, Седларци, Сушево, Високо Маала, Василево, Ангелци и другите населени места. Како градоначалник секогаш ќе стојам зад ветеното. Мојата мисија се реализација на проекти и среќни граѓани. Заедно продолжуваме понатаму, Василево ќе оди напред. Ви благодарам.